Елпида Караманди така ми остав впечаток, симпатична. Многу беше симпатична, имаше бујни црни коси, кадрави, крупни очи. И меѓу другото многу весела, така ми остав впечаток. Она беше мала по раст, али пред мене за тоа време што ја запознаев прилично голем човек. Печаток ми остај као голем човек. Она за цело време пејуцкаше цитати некои, стихови некои кажуваше, така со тоа нас не охрабруваше. И у цело тие неколку дена што имав прилика да ја запознам, беше многу непосредна. Као другар беше голем другар, голем човек. Таква беше и остана вечно да живее во сеќавањата на своите другари и соборци и сите оние што одблизу ја познаваа Елпида Караманди, народен херој на Југославија, која својот млад, полетен и револуционерен живот го положи на олтарот на слободата и бесмртните за денешницава. Елпида Караманди се роди на 2 јануари 1920 година во Лерин, Егејска Македонија. Беше второ дете во семејството на Ташко и Марица. По смртта на татко и мајка и Марица доаѓа во Битола и се премажува за Ставре. Семејството Караманди се наголеми. Во куќата се најдоа 6 деца од различна возраст. Елпида од 2 години со Марица дојде во нашата куќа. Татко ми остана вдоец, мајка ми мојата прва умре 22 година, ние останавме мали и така Марица најде 3 машки деца и едно женско. Од 23 година до 38 година учеше основно училиште и гимназија, кој заврши со одличен успех. Многу вредна беше, многу бистра беше и многу сакана беше дома. Ја не знам зашто толку сакавме, може и така донесена беше и добра беше. По завршувањето на основното училиште, Елпида се запиша во Битолската гимназија, во која она време се школуваа и ученици од повеќе околни градови. Напредната идеја беше присутна во секоја училница на гимназијата. Како девојчина од 13-14 години се имаме сретнато прв пати запознаено. Но јас точно се сеќавам за впечатокот што ми го има оставено Елпида во тие први години на нашето другарство. Елпида беше уште тогаш една многу хармонична личност. Во секој поглед. Од една страна одмерена за својата возраст, зрела, одмерена, од друга страна многу мила, многу обштителна, многу весела. Елпида беше една од најсолидните ученички. А најмногу ми останала во сеќавање од тие денови од една екскурзија што ја имавме, една училишна екскурзија во Кратово, Злетово, Лесново. Поради нејзината веселост, поради нејзината игривост, поради оние песни што ги пеела, прекрасен глас имаше. Многу музикална беше. Меѓутоа, ние не бевме организирани во гимназијата и не може да се говори дека сме биле активни во на време, освен што меѓу учениците најголемиот број бил национално свесен, најголемиот, огромното мнозинство бевме национално свесни и сме симпатизирале некој појасно, некој поматно, движењето работничко. Сме се интересирали некој повеќе, некој помалце за војната во Шпанија со симпатии на страна на антифашистското движење воопшто во Европа, но реков не сме биле политички активни. По завршувањето на гимназијата со прилично добар успех, Кајна се јави желба своето знаење да го продлабочи. И во 1938 година заминува во Белград каде што се запишува на Филозофскиот факултет, кој беше расадник на прогресивната југословенска мисла. Таму веднаш се вклучи во напредното студентско движење. Нашето другарство беше најинтензивно во време на студиите, макар што сме се познавале од детството. Во Белград, во студентското движење, фактично сме добиле сите ние револуционерно образување и тоа бил многу важен формативен период во нашата младост. Јас бев првата година на студии запишана на Загребскиот универзитет и знаејќи дека во Белград движењето студентско е многу поразвиено, се преместив, дојдов во Белград следната година, а Елпида беше била уште пред тоа таму. Со моето идење таа се премести од онаму каде што живееше, кај некој познат или роднини битолчани, и фативме заедно соба кај некој црногорци во Косовска улица спроти Народна скупштина на Југославија. Таму извесно време поживеавме, се храневме во општата студентска менза, каде имавме многу другари за друштво, било од Македонија, било од другите краишта на Југославија. За девојки дојдени од провинцијата во главниот град на Југославија, тоа значеше настан, нели? Ама пред се мислам тука на онај вриеж на универзитетот во кој се најдовме, така речи во матицата. Јас бев веднаш избрана во раководството на македонските студенти и водевме многу интензивен општествен политички живот, сме се собирале, а покрај тоа развивавме и многу интензивен културна работа, многу интензивна. Видете, тоа е епохата на веќе консолидирана партија по историската 37 година видењето на другарот Тито, и тоа е епохата веќе на консолидиран и омасовен ској. Ској баш според збороите на Тито, со кој тој задача имаше поставено за негово обновување, беше станал цврста јатка на едно многу широко напредно младинско движење. Во она време од ден на ден акции станува. Ќе насменам за една од први такви акции. Тоа беше собирањето потписи за добивање право глас за жените во Југославија. Во тоа време веќе некаде се преместивме со Елпида, од кај што живеевме заедно со Ленче Асова и Живка Отунска, влеговме во една гарсонјера, во едно општежитие, каде што се доби еден пункт за собирање на наши другарки и другари. Тоа време се поклопува со најголемата активност на Елпида во Белград. Во тоа време некако јас, размислувајќи за неа, си помислив, па добро, зошто таа не е во СКОЕ, зашто не е меѓународните студенти, и без никого да известам на прв состанок на нашата група на народни студенти, што значи скоевски состанок, ја доведов и Елпида. Другарките кои што тука беа собрани, тоа беа Драгица Knežević, Драгица Правица, двете народни херои, Даворјанка Пауновиќ. Никој не направи прашање, макар што беше необична таа работа, некој директно да се доведе. Тие веќе ја познаваа Елпида од нашите студентски среќавања. Таа учествуваше во такви акции, како што беше, например, собирање народна помош за наши затвореници. Учествуваше и во големите демонстрации 14. декември 1939 година. Беше со една група која што беше одвоена побрзо, не разби таму кај споменикот во Караџиш полицијата, и оттаму отиде право со другите другари во општа менза, каде што пак имаше пункт за собирање на информации. Не можам да тврдам, оти во тоа време бев затворно, треба да учествувала во 27 мартовските демонстрации. Многу брзо по 27 март, кој порано, кој подоцна, тие денови што следеа се најдовме веќе во Bitola назад. Елпида се враќа во Bitola да ја сподели судбината со својот народ да се најде поблизу онамо каде што беше потребна. Веднаш се приклучува кон веќе организираното движење во Битола и почнува да работи со женската младина и жените од градот и околните села. Секое сеќавање на Елпида Караманди мене ме враќа во Битола 1941 година во летото и есента. Во женската набавувачка задруга ја сретнав Пида. Таа млада, до тогашна студентка на Белградскиот универзитет, каде што во сите тие активности кои што ги проведуваа студентите во Белград, се стекна со едно револуционерно искуство, со борбеност. Таа иста борбеност, тој елан што го стекна тамо, таа го пренесуваше и на своите нови другарки тука во Битола, на младинките и жените, членките на набавувачката кооперација. Со својата благост, со својата дружелюбивост, со својата пристапност, таа многу лесно задобиваше нови пријателки и многу лесно се здобиваше со авторитет и со љубов кај младинките и кај жените на набавувачката задруга. Од тука не е ништо чудно што Елпида можеше да има такво влијание на тие жени, што можеше во секој момент да ги поведе во акции, во активности кои што тогаш партијата ги превзимаше во Битола. Незиното мало кај што живееше стана центар на приготвување на зимница, плетење чорапи, собирање разни материјали за партизани кои што требаше да се исфрлат во Битола. Немаше повесел и порадосен од Елпида оној ден кога беше примена во партиските редови. Од тогаш уште повеќе ја засилува својата револуционерна работа. По разгромот на Југославија и идењето на окупаторите, германски и потоа бугарски, развивме дејност за ширење на партиската организација во Битола. Не знам дали веќе на првиот состанок на местниот комитет или на еден од првите, во секој случај по претходен договор со Стив Наумов, кој што неа многу добро ја знаеше, беше наш другар и од гимназијата и од студентското движење. Елпида беше кандидирана и влезе во така наречената кандидатска ќелија заедно со уште некои другари интелектуалци. Да ви кажам, со тоа и запре нашето дружење. Од конспиративни причини ние веќе не можевме да се среќаваме. Но Пида не остана незабележена од бугарските агенти. Наскоро беше уапсена. Дојдол на 12 сато, тројца агенти со бели мантили. И полицајец, разбира се. Ама тој горе не беше качен. И одма кај одајата на Елпида, и таа се втресе сега. Во таа визитната одаја имаше пълнолетки. Јас одма ојдов и кренав тие летките од под килим. И сега кај да и клам. Тие во одајчето бара книгите. И претресува. И пикна во кацата брашно. Ченкено имаше голема каца тока. Натре, дури најдолу сега, што ќе поможи Господ, си реков сумо. И идам сега јаска радосно ти се. Нема се, нека бара. И влегвам таму јас во одајата, насмејана, да не се плаши да ме коти. Нека бара. Елпида. И таму отвора ова шо е, она шо е. И тие, но ти беа толку писмени кон мене. Таму ја глади сва тие книгите, не и се. Ама сврши ја се, облечи се, вели ќе дојш со нас. Да потпишиш, како шо лажат. И јас му велам, нема како ќе го и не е ручано. Тие ој го во исти сат кај 12 кај сите. Тие што сака да се оберва, да нат наручок. Ја зедо соним, нема... Кога тамо овде, Попов доктор овде, на кјошот пошчата, сеше. Тамо има едно... техничко училиште, тамо натрешни беше, Каршија. И сите тамо и собра, пак тоа така толку високо изба имаше долу. И сите тепај бакни тамо по темница. Да се видел тие тамо кои тако се само тепај. А ова Елпида со клонци. А, това си ти таа Елпида Карамандова, ова, она. Со клонци се јаке кавиш едно друго, ништо не му призна. По пуштањето од затвор, куќата на Елпида беше ставена под присмотра. И од ден на ден, се почесто почна во неја да доаѓаат бугарските агенти и полицајци. Куќата ја претресуваа, Елпида ја бараа. Друг пат, пак агентите во една вечер, не беше ни осудната, можда беше полноќ, нападнува со шмајзери. Идат и претресува сите орманите, отворат гардеробите, ја бара Елпида. Ни осетиме сега што бара, али потресени бевме и нигде не ја најдоја. Не беше Елпида дома. Та беше во легалство веќе. И така и то мина. Сега друг пат кога дојдоја, то беше за Водици. Да, јас ќе кажам, зато подобро се сеќавам. Последниот пат дојдоа на претрез во нашата куќа. Снег имаше тој ден, се сеќавам фино, беа два дена празници, Водици и Свети Јован. Снег до колена имаше. Јас се миев на пенџера, та пенџерата беше изложена према улица, и видов два агенти и два полицаи и еден битолчанец кој му показа куќата наша. Два агенти, односно едниот агент и еден полицај крена за нашата порта, а па другиот агент понатаму со полицај ојде. И Елпида ја виде од пенџера, вели овие кучиња мене ме бара. И мене ми се фати здио, јас се миев тамо и му велам на жена ми, Вангелица излази, ти са чекај, реков, ја не можам да зборбам. И така стана, мојата жена одма се јави на вратата, влего ја тие, каде Елпида, не е тука, мојата жена му вели. Во моментот кога дури зборав со агентите, искористи Елпида си одите од другата порта и ојде во илегалство кај Лена. Како дојде, ушенаш не си иде дома. Саблече во мој затворен алиша како што носе и тука, ама навечер шепаше та на царстанци. Секоја вечер летките, читај, пречитај, и во ни му пишеше оти не може без жртви. И вели, може јас прва, о, како јас му велев ти прва, да паднам. И Стив Наумов везен идеше тука, се застанува. Јас ке вардев надвор, да не дој некој. И откога премина во легалство, му беше забрането така да се видува, ни на джамо да видат, ни нигде. Ама ова Драгица Ловска дојде. Цело време за ова прикажува. Како ќе биди, што ќе биди, ова Елпида му вели, најсилна е нашата цела од Битола, рече. Иже да не се плашите, работајте слободно, ако не можам јас толку да идам вели надвор. Полицијата и е загуби трагата на Елпида. Таја не подозираше дека една старица, забрадена со црна шамија, со еден црн шал наметнат преку плечи, која што се движеше по споредните улици на Битола, покрај Курделес и друго, и на други места, дека не беше никој друг, ами Елпида Караманди. По една приквечерина, некаде во рана пролет, можеби меѓу зимото и пролета, случајно одев по една улица и една селанка ми се доближе. Откако почна да зборува, видов, осетив дека е тоа Елпида, инаку никогаш не би ја познала. Ми се доближи и почна да ми зборува. Сигурно дека законите на конспирацијата не би дозволувале да ние двете по битолските улици одиме и говориме, зашто и јас тогаш бев следена од полицијата, имаше опасност и самата Елпида да си го доведе својот живот во прашање. Меѓутоа беше една темна ноќ, како да ети и двете сакавме да ја искористиме таа темнина се чувствуваше дека Пида имаше потреба од еден таков разговор, зашто во илегални условија таа не доаѓаше многу во контакт со другарките. Чувствував дека има потреба да ми искаже некои своји лични тегоби, да ми се пожали дека се уште ете во Битола, а таа би сакала веќе да е некаде надвор од неа. Проговоривме уште за некои работи, но сепак станавме свесни двете дека треба да се разделиме. Иако беше во илегала и на секој агол ја демнеше смртта, Пида не мируваше. Одеше од куќа до куќа, одржуваше состаноци, даваше нападствија. Беше онаму каде што беше најтешко. Честопати заради конспирација ги менуваше илегалните станови. Ова наша куќа беше одредена за чување на илегалци затоа што беше многу погодна. Ова улица целата беше револуционерна улица, таму подолу седе Стив Наумов, погоре Ставре Бочевски, овде Кире Ристевски, тука е формиран 42-га година на крајот местниот комитет на чело со Вера Циривили и сите комши скоро беа наши луѓе. Тука имаше ова мала е половината турска, мала половината рисијанска, а и турците беа уз нас, затоа што постоеше две скојевски групи во кои живееја и работеат од турското национално малцество. Во почетокот, како што реков, на април месец, во првите мракови, дојде Елпида Караманди кај нас дома. Таја одма штом дојде другиот ден, створи кај во нашата куќа една таква атмосфера, да ние просто личевме дека со неа сме родени, живееме тука десетици години, или мајка ми му е незе мајка, или ние му сме незе браќа. Таква таа Елпида створи атмосфера. Секој вечер скоро таја ни расправаше за Октомбарската револуција, ни раскажуваше книги што е читала, со други зборови таја нас не градеше. Елпида беше крајно дисциплинирана, јак комунист. Таја никој пат не е стави во опасност станот, а со станот и самата да се стави во некоја непријатна ситуација. Таја излегваше само со другарот Пеце во мрак и така се враќаше. Јас сакам да кажам нешто за другарката Елпида, што во тие денови уочив, ми се чини дека незе тешко му одеше илегалниот живот. Јас сум сведок, кога ќе дојдеше другарот Пеце Божиновски, што често идеше, таја одма ќе се нафрлеше. Пеце, што е? Јас не можам тука да седам вака без некориста. Јас сакам да работам, јас сакам да допринесувам нова наша борба. Тука седам, чмеам јас тука со овие деца. Али сакам, Пеце, што пред, дали му казат и на другарите, дека не можам вака јас да седам, без користа. И се сеќам одговорите на другорот Пеце, тој е тешеше, мама Пида, тоа скрачено не Елпида, него Пида ние викавме. И му вереше, Пида, знаат другарите, возат сметка, не може другарите тебе те пуштат во некој опасни се, ти да држиш некој митинзи таму во некој фабрики, кај што ќе те ухапси полицијата, знаат другарите и треба се стрпиш. И вистина таја беше таква младинка, ние често пати викавме девојка од челик. Зашто? Затоа што сите комунистички најубави врлини беа составени во неа. Наскоро, толку очекуваната желба за формирање одред ја дочека со големо нетрпение и невидена радост. По големата априлска провала во која ги загубија животите видни револуционери, организатори и раководители на движењето, Местниот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Битола одлучи да формира партизански одред. Пида меѓу првите се најде во Лавчанската корија, зборното место каде што на 22 април 1942 година се формира првиот битолски одред Пелистер. Во почетокот на април почна провалата и почнаме ние сите легални другари да пуштаме горе во планината, онде под снего долу. Тука се собра околу 16 души. Елпида Караманди беше меѓу првите. За цело време, кој ќе бем нешто нерасположено, опитот ни направише некоја смеја, некој виз ќе кажеше, а многу пати ќе запееше по некоја песничка кој ствараше штимунг во самиот одер. Често пати јас ќе седев така нешто замислен и тој ќе дојдеше, пошто имав едно кашкетче, ќе дојдеше, ќе ме кренеше кашкетката и ќе ме удреше по челото. Стари шоприш, што се думаш? Што има? И ти ми кажеше некој виз не расположеше. Така за цело време Елпида го држеше од сите тие другари и држеше во енштимул и не ни даваше да мислиме на некои тешки мисли, него се на расположение и на добро однос. Така се до 22 април кога дојде Стив Наумов и го формира одредо, а и после тоа Елпида го државаше штимул во самиот одред. Таква беше Пида, се до оној момент кога одредот не беше откриен од бугарите и настана големата блокада. За време на борбата, кога не пристигна, заправо кога не обколија бугарските фашисти, беше тоа сила. Ние, с обзиром да бевме останати 13 души, они беа негде, како чув, после 500-600, што околе селата бучеше од камиони, од моторизација, полиција, војска, наоружани, и отворија огин. Јасно, ние моравме да прифатиме борба, се боревне. Елпида беше ранета меѓу првите. Елпида и Мара Јосифовска и уште еден другар беа поред мене. И морам да признам, храбро се држеа и овака се храбревне меѓу себе, кое за тие моменти беше неопходно. И тоа ни даде сила да издржиме. Мене нарочно, јас останав жива. Многу ме подкрепи тоа, ми даде да ги пречекам тие ѕверови врз мене кои се гавреја и врз мртвите тела на другарите. После кога заврши борбата и собра другарите мртви што беа убиени, видов да се 6 души мртви, меѓу нив и Елпида. Јасно, бугарите си живљаваа, мушка ја, тепа ја, удара ја, со погрдни зборови се служеа врз мртвите тела, али уште потешко ми падна кога рекоја ќе не носат. За мене напраја носила, али за другарите ги фатија по двајца војници, по една нога и така ги влечка до едно место надоле, така симнавме. После тоа ги направија некои стапови, ги врзаа раците и ноисте и протна така на рамо ги носеа до едно село, Ореово. После тоа така не носе у селото, не натоварија у камион. Другарите, мртвите, јасно ги нафрлаја така, мене поред нив ме ставија. Тешко ми беше за сите, јасно, за Елпида, многу добар другар, викам голем човек беше. Зборовите што и ги беше рекла на Лена, може би јас ке бидам првата, се потврдија тоа априлско дождливо утро. Имаше 22 години.